Osumničenite v povete slučaje, za koje su obezbedeni dokazi, barale različni sumi od studentite koji se движили od 500 до 1000 евра. За сметка на добиените пари, тие им впишувале преводни оценки кои не ги заслужувале, а документирани се и случаи каде оценка добиле студенти кои или немале право да полагаат, или пак воопшто не го пријавили испитот во испитната сесија. Во некои случаите, шемата била разработена така што собственикот на бифето подкупот во вид на парични средства го земал директно од студентите, а потоа го предава на асистентот за истиот да ги даде на професорите со цел истите во индексите на студентите да впишат преводна оценка 6 за предметите кои ги предаваат и покрај тоа што истите не го поседуваат потребното знаење за положување на испитот. При претресот кај еден од осумничените во возилото кој го управувал пронајдени се парични средства во износ од 1000 евра и тоа 16 банкноти во апоение од 50 евра, како и 2 банкноти во апоение од 100 евра кои се предмет на кривично дело. Кај друг професор пронајден е и одземен телефонски апарат iPhone 6 предмет на кривично дело, а пак во неговиот кабинет пронајдени и одземени се 4 индекси собственост на студенти од Економскиот факултет Скопје. А во домот на друг осумничен е пронајден и еден индекс. При извршениот претрес во просторијите на бифето пронајдени се 2 пријави за испит, а пак од просторијите на студентски прашања при Економскиот факултет Скопје одземени се 17 досија на студенти, најчесто од првата студиска година. Исто така при претресите пронајден е нотес во кој се содржани податоци од студенти, матични бројеви и слично.